Во дневникот на регионалната телевизија О2 ке гледате. Зголемен е бројот на новородени бебиња во Охрид. Убавата вест е дека ова бројка се очекува и до крајот на годината да добие воочливо зголемување. Конечно, Охриѓани ке добијат ново место за спорт и рекреација. Започне изградбата на првата бесплатна фитнес зона. За нашите најмили, општината гради современи детски игралишта. Осма година поред бесплатни учебници за основците и средношколците. Стеван Анджија, допратениците од СДСМ, амандмани не се поднесуваат од плажите во Грција, туку овде во Собранието. Охридските плажи чисти и уредени. Гостиварската конјаница го проложи патот кон Крушево. Да се заштитиме од кражби е превентивниот проект што секторот за внатрешни работи од Охрид отпочна да го реализира преку велосипедската полициска патрола и оделението за превенција. Во дневников и избор на вести од светот, а од регионов настан кој што не згрози. Албанец запали пациенти во болница во Тирана за време на хемодијализа. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме во продолжение трите топ настани кои што го одбележуваат ден. Зголемен број на новородени бебиња во Охрид. Започна изградбата на првата фитнес зона во Охрид. Хорор во Тирана. Албанец запали пациенти во болница за време на хемодијализа. Останете со нас. Првиот дневник на регионалната телевизија О2 е во 16 часот и 30 минути. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Зголемен е бројот на новородени бебиња во Охрид, ако 2015 година завршила со вкупно 595 живородени, во 2016 за само 6 до 7 месеци евидентирани се 380 новороденчиња. Според бројот на трудници кои што се прегледуваат во општата болница во Охрид, оваа бројка се очекува до крајот на годината да добие воочливо зголемување. 380 бебиња се родени од почетокот на 2016 па до сега на гинеколошкото оделение при Обштата болница во Охрид. Податоците велат дека до крајот на годинава се очекува овој број да се зголеми, ако се спореди со минатата година, кога бројот на новороденчиња се искачил на вкупно 595. Очекувањата се врз база на бројот на трудници кои посетуваат прегледи токму овде. Според месецот на раѓање лани, најголем број раѓања се регистрирани во месец јули. Просечната возраст на мајката при вкупниот број на раѓања е 28,7 години. Имаме 380 раѓања. Минатата година, 2015, имавме 595 раѓања. Кога кажувам раѓања, значи тука не е вклучено, имаме, значи во раѓањето ситуација кога може да се случи и мртвородено, да биде бебето, мала е бројката. Како што вели сестра Наташа Лолеска, морталитетот нормално постои, но е во многу мала мера и најчесто според неа тоа е предизвикано од прерано породување, лошо здравје на мајката или на фетусот. Кај сите новороденчиња породувањата биле во соодветна здравствена установа, односно нема регистрирано случај во кој бебе на свет дошло без стручна помош од медицински персонал. Главните фактори кои влијат на перинаталниот морталитет и морбиditet се претерминското породување. Значи, тоа е таа ситуација кога мајката добива предвремени болки и сега се случуваат компликации тука. Имаме апарат ехо 4D и кардиотокографија, тоа се следи кај нас. Нормално, бременоста се рачуна како нормална физиолошка состојба, меѓутоа, реално гледано, бременоста со себе носи и помалку или повеќе сериозни
ризици. Бројките на новороденчињата се и солидни ако се земе предвид големата миграција на луѓето надвор од земјава. Одреден пат на наталитетот се случува на ниво на цела држава. За околу 7000 е намален бројот на родени деца во Македонија во последните 20-тина години, покажуваат бројките од Државниот завод за статистика. Во 1995 година во земјава биле родени 29886 бебиња, а лани 23075. Ако се направи анализа на падот на наталитетот во земјава низ годините, најголемата разлика се забележува во 1997-та, кога за 2000 се намалила бројката за разлика од претходната година. Бројот на бебиња продолжува да се намалува се до 2000-та година, кога бележи раст за 1204 дечиња, па пак продолжува да се намалува. Следниот пораст е забележан дури во 2009-та и 2010-та година, па повторно процентот продолжил да паѓа. Конечно, Охриѓани ќе добијат ново место за спорт и рекреација. Деновиве течат активностите за изградба на модерна фитнес зона која што ќе се наоѓа наспроти споменикот на Аден Долард, односно кај Холандскиот парк. Фитнес зоната ќе биде целосно брендирана и ќе содржи десетици фитнес прави, а исто така во рамките на реализацијата на овој договор Општина Охрид склучи нов договор со јавното претпријатие Нискоградба за партерно уредување на просторот каде што треба да бидат поставени фитнес зоните. Започна изградбата на фитнес зоната кај Холандскиот парк во рамките на договорот потпишан помеѓу Општина Охрид и познат бренд. На територијата на Охрид ќе никне нова и за прв пат нова подрачје фитнес зона која ќе се наоѓа наспроти споменикот на Аден Долард, односно во рамки на шеталиштето на Кеј Македонија, истакна Лјупчо Танески, портпарол на сектор за комунални дејности. Во рамките на овој договор предвидено е фитнес зоната да биде целосно опремена од страна на брендот Кока-кола и ќе содржи неколку десетици, ќе содржи десетици фитнес справи, а исто така во рамките на реализација на овој договор Општина Охрид и склучи посебен договор со јавното претпријатие Нискоградба за уредување партерно уредување на просторот каде што треба да се да бидат поставени. Агенцијата за млади и спорт во рамки на својата програма има завршено комплетна тендерска процедура за изградба на фитнес зони ширум цела Македонија. Овој проект има за цел како и претходните проекти, како и претходниот проект за изградба на детски и повеќенаменски спортски игралишта за омасовување на спортот и фитнесот како дел од спортот, се со цел младите да имаат правилен развој, меѓутоа и оние по возрастни лица кои што активно и пасивно или пасивно се занимаваат со спортот да имаат уште една предоставена можност каде квалитетно да го трошат своето време. Од секторот за комунални дејности очекуваат изградбата на оваа фитнес зона да заврши до почетокот на месец август, со што Охриѓани и гостите ќе добијат ново место за спорт и рекреација. Охрид е дел од проектот на Агенцијата за млади и спорт, при кој што ќе се градат 20 фитнес зони, а во Охрид истата ќе биде на патеката после мостот. Отварањето на голем број погони на неколкумина светски бизнес гиганти на македонската почва ја обезбедија екзистенцијата, сегашноста, но и иднината на голем број семејства. Ако во Охрид одамна е познато дека поголем процент од граѓаните екзистираат од туризмот и угостителството, сега шансата за добра заработувачка добива една друга димензија. Одава електрик и костал се инвестициски бум кој што ќе действува на Охридско струшкото тло. Борбата против невработеноста од ден во ден станува се поинтензивна. Проектите како Македонија вработува им влеаа надеж и им донесоа работно место на многумина млади, кои години наназад мака мачеа во потрагата по својата соодветна работна позиција. Сепак младите, а и постарите невработени, иако во мал процент, но се уште ги има, се подпираат на веќе влезените и најавени идни странски инвестиции. Отворањето на голем број погони на неколкумина светски бизнис гиганти на македонска почва ја обезбедија екзистенцијата, сегашноста, но и иднината на голем број семејства. Ако во Охрид ододамна е познато дека поголем процент од граѓаните екзистираат од туризам и угостителство, сега шансата за добра заработувачка добива една друга димензија. Бројката на невработени во Охридскиот регион до пред извесен период изнесуваше алармантни 12.300, а по имплементацијата на неколкуте владини мерки и проекти,
пред се странски инвестиции, истата донесе намалување за дури 5000. Добрата бизнис клима е решение на сите големи главоболки со невработеноста. Идниот период особено ветувачка инвестицијата на ОДВ Електрик, која ќе биде круна на заложувањето за излез од кризата за околу 1000 хриѓани и стружани, а дополнително ветувачка е инвестицијата Костал. Имаме одредено намалување, сериозно намалување на бројот на невработени, меѓутоа се уште е висок бројот на невработени лица. Можам да кажам дека работите тргнаа во една добра насока. Успеавме да привлечиме неколку крупни компании кои што ќе вработат поголем број на лица и веќе вработуваат. А исто така се развиваат и многу мали бизнеси кои што исто така отвораат работни места. Круна на сите овие работи беше донесувањето на неколку крупни фабрики. Една од нив е ОДВ Електрик, која што во моментот веќе вработува одреден број на луѓе. До крајот на годината тој број ќе биде зголемен и ќе дојде некаде на неколку стотици вработени. Тие вкупно планираат 1000 луѓе да вработат. Тие работат во одредени простории сега, но наскоро ќе влезат во Гринфилд инвестицијата во технолошко-индустријската развојна зона Охрид-Струга, каде што ќе вработат вкупно 1000 луѓе. Втора е Костал, за која што малце спомнав пред малце, тие деумно влегуваат во ЕМО, но исто така ја подготвуваат градбата на нивната фабрика во технолошко-индустријската развојна зона Охрид-Струга. Сериозно ќе се размислува за изградба и на индустријска зона и во општина Деберца, откако жителите на селото Ботун самите побара индустријска зона во општината, зашто како главен проблем беше посочен недостигот на државно земјиште. По направените консултации со владините представници, министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски ветија дека ќе помогнат градоначалникот да најде земјиште за соодветна локација за изградба на индустријска зона во општината. Да почнеме да работиме за кај да е година, година и пол да ја оформиме, односно да е спремна за да прими инвеститор. Ние се почнеме с урбанизацијата. Добра сугестија на еден граѓанин тука, кој беше, кој спомна за зона? За зоната има и меѓу Белчиште и Лешари слободна зона, да се рече колку сакат интрек. Имаме голем проблем. Пусто поставам вие сто таму, така? Да, јас сум и ве поканувам како председател на местна заедница цело Белчиште. Утре да дојдеш кај мене да ја видиме локацијава, каде е? Инаку, ОДВ Електрик и според врвните економски статистики и класификации во петте најголеми инвеститори, кои ја одбраа Македонија како дестинација за лоцирање на нивното производство, односно како место за правење бизнис. Инвестицијата е вредна 15 милиони евра. Експертите оценуваат дека еден ваков објект, една ваква фабрика од автомобилската индустрија за Охридско-Струшкиот регион ќе донесе дополнителен раст и развој. Бесплатни учебници за основците и средношколците. Владиниот проект за бесплатни учебници веќе 7 години се спроведува успешно, за што досега се издвоени 40 милиони евра. Ова ќе биде сам 8 година со ред како се издвојуваат средства за оваа намена, со тоа што оваа година износот ќе биде поголем и ќе се инвестираат 11 милиони евра, затоа што оваа година ќе биде воведени и нови учебници по Кембридж програмата по математика и по природни науки. И оваа година основците и средношколците во Република Македонија ќе добијат бесплатни учебници. Проектот за бесплатни учебници за кој во изминатите години се дадени околу 40 милиони евра ќе продолжи оваа година, како што најави председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, за оваа намена се издвоени 11 милиони евра. Досега се инвестирани приблизно 40 милиони евра во набавка на учебници во последните 7 години. Ова сега ќе биде 8 година во која што ќе се инвестираат 11 милиони евра. Износот е малку поголем затоа што токму во оваа година ќе бидат воведени новите учебници по Кембридж програмата, по математика и по природни науки, физика, хемија и биологија, што ќе биде едно ново зголемување на квалитетот на учењето, квалитетот на наставата, затоа што Кембридж учебниците се едни од најприфатените и најуспешните во светот. Ова ќе биде значајна помош за семејствата затоа што илјадници семејства плаќаат околу 100 евра за учебници за своето дете. Оние што имаат по 2 или 3 деца по 200 до 300 евра одвојуваат од семејниот буџет за учебници. Груевски најави дека веќе следната година се планира аранжман со Кембридж за средните училишта, откако ќе заврши со основните училишта. Според него Министерството за образование наскоро ќе треба да ги започне преговорите за средните училишта за воведување нови учебници и наставна програма по математика.
математика и природни науки. Деновиве започна проектот за изградба на детски игралишта на територијата во Охрид. Во моментов се доредува детското игралиште кај основното училиште Свети Климент Охридски. Веќе се монтирани дел од детските реквизити, а овие денови веќе се поставува и гумена плоча. Детски игралишта ќе се градат и во населбите Воска, Дајан, Рача, Стобек, Скајградскиот парк на Кеј Македонија. Во близина на пешачката патека што води кон хотелот парка ќе се реконструира и доуреди постоечкото игралиште на улицата Крали Марко. Охрид ќе добие современи детски игралишта за немладите. Од секторот за комунални дејности истакна дека овој проект е по налог на градоначалникот Никола Бакрачевски, а е со цел младите да се вратат на спортските терени и да се насочат кон физичка активност со што ќе градат здрави животни навики. Во тек е градбата на детското игралиште во основното училиште Свети Климент Охридски, просторот веќе е бетониран, монтирани се дели од детските реквизити, а во наредна фаза од изградбата ќе се поставува и гумена подлога. Во рамките на оваа акција исто така секторот за комунални дејности заедно со општинските јавни претпријатија работи на изградба на повеќе наменско детско игралиште на територијата на урбаната заедница Воска Далја, значи некаде непосредно пред хотелот Магнус. Вредноста на проектот е 517.819 денари и се реализира со средства од буџетот на општина Охрид. Оваа практика на градоначалникот и на секторот ќе продолжи во иднина, се со цел покрај забава на младите и оние кои што и постарите кои што активно или пасивно се занимаваат со спорт, изградбата на повеќе наменските спортски и детски игралишта ќе придонесе и за правилен развој на младите и на сочување уште најмлади денови кон спортот и убавините кои што ги нуди самиот спорт. Изминатиот период општина Охрид го реконструира детското игралиште кај каналот Студенчишта, а се изградија и повеќе наменски игралишта во населбите Лескајца и Подмолје. Повеќе наменско игралиште доби и селото Трпејца, а во тек на градба е и игралиштето во село Лескоец. Јавното предпријатие Охридски комуналец секојдневно се грижи за чистотата на плажите кои што не се издадени под концесија. На истите видно се поставени корпи и места за складирање отпадоци кои секојдневно се чистат од страна на задолжените лица за грижа и заштита на животната средина. Јавното предпријатие Охридски комуналец интензивно и секојдневно се грижи за чистотата на плажите кои не се дадени под концесија, односно плажите со кои не стопанисуваат приватни лица. Меѓу тие плажи влегуваат дел од потегот на Лабино до објектите кај Грашница, во центарот на градот плажата кај Сараиште, кејот од пристаништето се до хотел Милениум, дел од плажите помеѓу Лагадин и кампот Елешец, како и плажите кај селото Пештани и селото Трпејца, каде се вработени посебни лица задолжени секојдневно да се грижат за чистотата на плажите во овие две села. Плажите најчесто ги чистиме во утринските часови, се додека не се дојдени посетителите на плажите. Го собираме сметот и редовно го подигаме од тие плажи. Сметам дека има и луѓе кои што навистина се коректни, сметот од плажите си го подигаат сместен во најлонски кеси и го одложуваат онамо каде што ние имаме поставено континери на менето за токму за тој смет. Има им дел од нив кои што го оставаат на плажите, не го подигаат така да било кучината или мачките во текот на ноќта го расфалаат и го растураат. Свеста на граѓаните за чистотата на животната средина е релативна, додава директорката на јавното предпријатие Охридски комуналец, потенцирајќи дека има периоди кога посетителите на плажите прават доста проблеми со сметот, кој не се фрла на местата наменети за таа цел. Но и дека има периоди кога навистина посетителите на овие плажи се придржуваат точно кон она што значи грижа и заштита на животната средина. Пратениците два дена дебатираа по повод ребалансот на буџетот за 2016 година. Наговорот на пратеникот од СДСМ Ковачевски, своја реплика даде и пратеникот од редовите на ВМРО ДПМНЕ Димитар Стеван Анџија. На 111-та седница на Собранието на Република Македонија, пратеникот на ВМРО ДПМНЕ Димитар Стеван Анџија даде своја реплика по говорот на пратеникот од СДСМ Ковачевски. Ова е втор дел од серијалот Мизеријата и агонијата на СДСМ, потенцираше тој. Денес се мачите,
а до петокот уживавте. Колку ќе беше подобро да си останете по плажите, па таму, наместо покемони, да ги бркате оние 500.000 фантоми, за кои што ве лажеше Зоран Заев и Радмила Шекеринска дека постојат во Република Македонија. Барем еден да најдевте. Стеван Анџија истакна дека опозицијата веќе шеста година поред ги напаѓа, а сепак за време на летото користи одмор од два месеце, наместо да работат во собранијата. Треба да глумите дека на вистина во Република Македонија нема нови 75 фирми, дека владата на ВМРО-ДПМНЕ не отвори нови 155.000 работни места. И сега бранејќи го Заев, кој што е во неа му дања веќе 40 дена, треба овде да не убедувате дека на вистина сте во право. Пратеникот на ВМРО-ДПМНЕ обвини дека не треба опозицијата лажно да се грижи за аманманите за Битола кои не биле поднесени, како и за тоа зошто Битола нема нов стадион или сала. Цела држава се гради, нема град каде што не се гради. Истакна на собраниската расправа пратеникот на ВМРО-ДПМНЕ Момчило Аврамовски во својата реплика кон пратеникот од опозицијата Васко Ковачевски за ребалансот на буџетот. Допред да дојде ВМРО-ДПМНЕ на власт, една магнетна резонанца имаше за цела Западна Македонија. И вие зборувате за здравство, рече Аврамовски. Има потреба од ребаланс или нема? Има ли земја во светот што не прави ребаланс на буџетот или нема? Направивте фама од ребалансот. Кажете ми земја што не прави ребаланс на буџет. Праша пратеникот на ВМРО-ДПМНЕ Момчило Аврамовски во својата реплика кон пратеникот на опозицијата Васко Ковачевски на дебатата во Собранието на Република Македонија за ребалансот на буџетот. Има ли земја која што не користи евроврзница? Или пак евроврзицата погрешно ќе била искористена, неправилно. Као не се градело, немало капитални инвестиции. Цела држава се гради, бе, нема град до град да појдиш кај што не се прави објект или пат. Вие велите дека не се прават капитални инвестиции. Дај да не го лажиме народот. Тој нагласи дека опозицијата е таа која што требаше да биде во собрание и да предложува амандмани да вметнува проекти во буџетот, а не да бидат на плажа. Што се несува до здравството, колега, допред да дојди ВМРО-ДПМНЕ, народот не знаеше што е, ни електронска здравствена картичка. Работа. Народот не знаеше што е тоа компјутер. Колега Васко, прашајте ги колегите, ваши лекари, куча, чука на машини, оливети и менвеа секој ден ленти, бе. Компјутер немаше, бе, поделенијата, бе, што кажувате? Страм. Една магнетна резонанса за цела Западна Македонија. На крајот тој нагласи дека поранешен министер на СДСМ беше фатен со пари на словеничкиот аеродром, а другиот министер на СДСМ е во прогон. Седма година поред гостиварската конјаница положи заклетва во Бигорскиот манастир. 17 члена од Друштвото Бигорски манастир, патот на Црешовото топче, го добија благословот од игуменот на Бигорскиот манастир и се упатија кон Крушево. Конјаницата треба да пристигне на 1. август во Крушево и ќе присуствува на илинденската церемонија, на која што ќе им се оддаде почит на сите војводи, револуционери, бранители кои што ги положија животите за ова парче земја кое што го нарекуваме Македонија. Гостиварската конјаница која тргна од селото Зубовце во Бигорскиот манастир положи заклетва. Тие од игуменот Партеније во Бигорскиот манастир добија благослов за потоа да го продолжат патот до славното Крушево, каде треба да присуствуваат на прославата по повод Илинден. Конјаницата Бигорски манастир, патот на Цешовото топче, че им се поклони на Гоце, Даме, Карев, Питу, Сандански, Александров, Гимиджиите, Ченто, Брашнаров и нелјадниците борци во револуционерното дело, кој е символ на македонскиот непокор. Че се поклоним и да бранителите кои ги дадоа животите за Македонија. Како што вели Ристевски, пред 7 години одлучиле маршот на конјаницата да започне од Бигорскиот манастир, затоа што првото Црешово топче е изработено токму таму и како што стои во историските списи, токму од тие топчиња бил испукан првиот истрел со што било означен почетокот на илинденското востание. Со поаѓањето од Бигорскиот манастир за Крушево се присетуваме на нашите славни илинденци, на монашкото братство и на народот кој им давал голема поддршка во Всенародното ослободително востание. Овој линденски конјанички марш го организираме со цел да искажеме нашата длабока почит кон делото на основоположниците на нашата сегашност.
Тука доаѓаме и ќе доаѓаме постојано, за да ветиме дека нивната заклетва е и наша заклетва. Во Бигорскиот манастир беше назначен и војвода кој ќе предводи конјаницата, која треба да пристигне доцна во ноќта на 1 август во Крушево. Да се заштитиме од кражби е превентивниот проект што секторот за внатрешни работи од Охрид отпочна да го реализира преку велосипедската полициска патрола и оделението за превенција. Целта е подобрување на општата безбедносна состојба, но и на времената превенција на граѓаните од сите безбедносни ризици поврзани со кражбите по плажи, куќи и станови, кражби од возила, кражби во згодна прилика и други имотни деликти. Во рамките на проектот, полициските службеници велосипедисти се во постојана комуникација со граѓаните, во централното градско подрачје, посебно на плажите со угостителите, како и со одговорните на паркиралиштата. Спречете дрска кражба, внимавајте на паричникот, чувајте го мобилниот, заштитете го вашиот автомобил. Се само дел од предупредувањата и советите што полицајците велосипедисти им ги пренесуваат на туристите по плажите, делејки им едукативни флаери. Покрај во превентивните, велосипедската полициска патрола е активно вклучена и во репресивните мерки, насочени кон реализација на кражби, спречување на вршење кривични дела и прекршоци, откривање и приведување на сторители на разни казнени дела по плажите и паркинзите, како и во централното градско подрачје. Велосипедистите полицајци се активни и на реализација на мерките за одржување на јавниот ред и мир. Денеска во регионов превладува сончево време со повремени врнежи од дошт. Во наредните денови ќе биде претежно стабилно со пораст на температурата, но до петок во попладневните часови не е исклучена ретка појава на краткотраен дошт со грмежи, претежно во западните делови од земјава. Особено топло ќе биде за време на викендот и во понеделник. Почитувани, на регионалната телевизија Одва го следевте првото издание на Дневникот. Останете со Одва телевизија и имајте пријатно попладне.